Завршена првата фаза од изградбата на стакленикот во Средното стручно училиште Моша Пијаде од Тетово. Истиот ќе биде наменет за учениците од земјоделската струка. Проектот е реализиран во соработка со Министерството за земјоделство, со цел подобрување на условите во наставата. Веќе првата фаза е изработена, градежниот дел. После празници се очекува да почне и втората фаза, завршна фаза, тоа е дигитализација, компјутеризација и снабдување со топлотна енергија, а извод на топлотна енергија ќе биде нашето арско ѓубре од сопствените штали. Една група на ученици изминатава година беа во посета на Португалија, каде се запознаа со функционирањето на стакленици за органско производство. Една група беше во Португалија, односно во градот Брага, и таму посети, значи, работеа во тоа е место каде што има доста стакленици со производство, значи, органско производство, производство на украсни растенија, бонсаи. Значи, се она што планираме тука да продолжиме, односно произведуваме. Така да во февруар оди втората група, тие одат во Италија. Значи, континуирано учениците ќе си одат, ќе стекнуваат знаења и тие знаења ќе ги применуваме тука. Во оваа група во февруари заминува и професор, кој ќе биде со нив и ќе стекне исто нови знаења кои ќе ги примениме тука во новиот стакленик. Првично стакленикот ќе биде наменет за декоративни растенија, вели професорот Александар. Тука ќе биде и расад од градинарски видови. Ќе одиме на органско производство. Исто сега многу се дава значење на зачинските растенија, па можеби и лековите. Значи, се тоа ќе биде опфатено како производство на расад, а потоа и на отворено. Ваквите проекти отвараат големи можности за учениците. Со подобрување на практичната настава, тие ќе се стекнат со знаења кои ќе им бидат од голема полза во понатамошното образование и вработување.